Добро вечер, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва нашата седумка изнесува над 14 милиони 300 илјади денари, додека Џокер премијата изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Па доколку сте се вклучиле во ова наше издание на Лото 7, бидете внимателни до самиот крај. Најпрво да ги поздравиме членовите на комисијата кои што ми прават друштво во нашето среќно студио, а потоа можеме да ги извлечеме и среќните лото и џокер броеви. Дами, добро вечер за вас. Господја Елена Стемановска Тортевска е вечерва претседател. Елена, дали е се подготвено? Така, добро вечер на сите вас. Се е подготвено и може да започне и ова наше излекување. Започнуваме веднаш после краткиот џингл. Да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло изнесува 3 милиони 366 360 денари. Има одиграно 112 212 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 683 180 денари, а фондот за седумка над 14 милиони 400 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Го имаме првиот број, тоа е бројот 37. Заокружете го бројот 37. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 5. Заокружете го бројот 5. 37 и 5. На ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 11. Го извлековме бројот 11. 37, 5, 11. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. Во исчекување сме на четвртиот лото број. Го извлековме бројот 15. Заокружете го бројот 15. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка. Моментално, како што можете вие самите да забележите на вашите екрани, имаме 32 четврки. Продолжуваме со петиот број, а тоа е бројот 34. Заокружете го бројот 34. 148 четврки. Одиме понатаму. Следниот број е бројот 23. Го извлековме бројот 23. Овој број ни донесе 20 петки, многу добивки со четири погодоци. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Ајде, нам ни остана уште само еден број до крајот. Излекувањето го завршуваме со бројот 36. Заокружете го бројот 36 и овој број ни носи една шеска. Тоа е добра шеска, би кажала, на 390.000 денари, многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви, драги мои. 37, 5, 11, 15, 34, 23 и бројот 36. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 5, 11, 15, 23, 34, 36 и бројот 37. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека вечерва имаме една шеска, вредна 397.584 денари. Со пет погодоци имаме 70 добивки со вредност од 3787 денари и со четири погодоци имаме 1193 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 14 милиони 900 илјади денари. Честитки до овој среќен добитник кој што си освои добивка со шест погодоци над 390.000 денари. За малку седумка. Секако, честитки до останатите кои што си освоија добивка со пет и со четири погодоци, а оние кои што пак не се најдоа на нашата среќна добитничка листа, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. Е, сега, драги мои, во продолжение сакам да ве запознаам со новите среќни добитници од Инстант возот Урбан Стил. Погледнете кој си замина од Скопје, поточно од трговскиот центар Рамстор, од нашето среќно продажно место со електричен мотор. Јас се наоѓам во Рамстор Мол пред среќното продажно место на Државна лотарија, а до мене се среќните добитници на електричен мотор од Инстант возот Урбан Стил. Честитки за Маријан од Крива Паланка и за Кочо од Скопје. Е, сега ќе поразговарам најпрво со Маријан. Маријан, интересно е тоа што Инстант возот е купен во Штип. Во кое продажно место? Во БП Тобако, бев во Штип со моето семејство на прошетка и влегов во БП Тобако, погледнав да си ја пробам среќата, извлеков една грепка од Урбан Стил, ја изгребав, гледам три Урбан Стил, радосен, прерадосен. Значи, тоа е нешто прекрасно кога можеш да добиеш електричен мотор. Им препорачувам на сите што гребат, да гребат и среќата не се знае кога и каде ќе се насмее. Кочо, ајде да те навратам тебе на оној среќен ден кога го изгреба овој добитен Инстант лоз со премија електричен мотор. Кога се случи тоа и каде? Па, отприлика околу три недели. Да, бевме на мал шопинг во Сити Мол и на искачање од трговскиот решив да купам некоја грепка, стално играм, стално гребам и се надав и ете се случи, да. Баш ми се допаѓа, моторот е супер. Електричен мотор не сум возел до сега, немам искуство, само обичен скутер, така да мислам дека нема да биде проблем ни ова. Никогаш не велете дека на вас нема да ви се падне, гребете, продолжете, играјте и верувајте и еден ден исто ќе ви се случи и на вас. Вклучете се и вие во Инстант лотаријата, пронајдете го својот среќен Инстант лоз и освојте фантастична премија од инстантите на Државна лотарија. Поздрав до нашите среќни добитници, честитки уште еднаш за оваа освоена добивка од Инстант лозот Урбан Стил. Е, сега, пред да продолжиме понатаму, сакам да ве потсетам за караванот на Државна лотарија, нашата новогодишна зимска бајка. Знаете дека шири магија низ Скопје. Денес се забавувавме во општината Аеродром, во трговскиот центар Бисер, а утре настанот ќе биде во општина Гази Баба. Станува збор за последниот настан во рамки на овој наш новогодишен караван. Значи, ќе бидеме во општината Гази Баба и тоа на плоштадот во Автокоманда. Забавата, знаете дека започнува во 18 часот. Најмладите ќе ги забавуваат маскотите на омилените ликови од најпопуларните цртани филмови, потоа детскиот фестивал Поточиња, претставата на театарот Чекори, како и најсаканиот Дедо Мраз, со кој може да се фотографираат и да си добијат новогодишно пакетче. А потоа забавата продолжува со ДНК, Андријана Јаневска, Лина Пеовска и Огнен Здравковски. Во оваа кампања ги потсетуваме сите родители, баби и дедовци да не подаруваат инстант лозови на деца, бидејќи игрите на среќа не се игра за деца. Е, сега можеме да продолжиме со втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни до самиот крај. Се е подготвено за Џокерот, се надевам дека и вие сте подготвени во својот дом. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло изнесува 494.220 денари. Фондот на добивки е 247.110 денари, а фондот за добивка со шест погодоци, поточно нашата Џокер премија, изнесува 1 милион денари. И се е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг и со самото тоа да започне ова наше Џокер извлекување. Со среќа, играчи. Одиме. броевите кои што ги извлековме. За почеток запишете го бројот 9. Па потоа запишете го бројот 1. Третиот џокер број е бројот 9. Четвртиот број е бројот 4. Претпоследниот број е бројот 4. И последниот број е бројот 6. Ова е комбинацијата. 919 446. 919 446. Ајде, за кратко ќе го проследиме и неофицијалниот извештај, а извештајот вели што со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 16.260 денари. Со три погодоци имаме 43 добивки со вредност од 756 денари. Со два погодока имаме 301 добивка со вредност од 108 денари и со еден погодок имаме 2817 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло знаете дека играте за 1 милион денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Пред самиот крај да ве потсетиме што ве очекува во утрешното новогодишно издание на шоуто Седмо небо на Државна лотарија. Не го пропуштете утрешното празнично новогодишно издание на шоуто Седмо небо на Државна лотарија во 22 часот и 30 минути, се разбира, на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Уште едно потсетување на извлечените броеви од вечерашното коло. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на Канал 5. Бидете дел од играта Лото 7 и надевајте се дека токму вие ќе станете следниот лото милионер. Чао, чао!